Согласно општинската програма усвоена од страна на Советот на општина Зрновци, во населеното место Видовиште започна изградбата на два моста на Видовишка река. Изградбата на мостовите е по барање на жителите од ова населено место, за да можат непречено да стигнат до своите ниви во Видовишко поле. Потребата од изградба на мостови на Видовишка река навистина беше многу потребна, со оглед на тоа што во минатата година, февруар месец, од поплавите, значи, имавме огромни оштетувања и еден дел од населението не можеа, значи, да отидат до своите домови. Навистина таму имавме околу месец дена расчистување, така да тоа наметна потреба од хитна изградба на два моста, се со цел да можат граѓаните во Видовиште непречено и безбедно да ја поминуваат реката. Мостовите веќе се во фаза на изработка. Јас очекувам дека за околу месец дена целосно ќе бидат завршени, со оглед на тоа што околу самите мостови се уредува и дел од речното корито, така да, значи, ќе имаме слободен проток на целата она количина на вода која што знае во моменти да дое во огромни количини. И мислам дека навистина на граѓаните во Видовиште им обезбедуваме безбедно и непречено поминување преку самата река. Меѓутоа, ние еве сега во моментот исто завршивме и со проектна документација за регулација и уредување на речното корито. Јас очекувам дека до крајот на 2016 година исто така ќе најдеме средства и овде во Видовиште ќе го изградиме речното корито, така да веќе со тоа заокружуваме дека во сите населени места, низ централниот дел на населените места ќе ни бидат изградени речните корита. Овде се работи повторно за инвестиција преку владата на Швајцарската конфедерација. Овде аплициравме преку Источниот плански регион, средствата се одобрени и еве веќе се работи. Мостовите и нивната целосна изградба, според градоначалникот Станков, се очекува да бидат реализирани за два месеци.